Со цел да се овозможи почеток на реализацијата на проектот за замена на главниот цевковод на комуналното јавно предпријатие Водовод од Кочани во вкупна должина од 1300 метри, финансиран од кредитот на КФ банката, кај локалитетот Слатина Кочанско е извршено вградување на вентил со нов испусти приклучок. Зафатот е извршен на цевководот со пречник ФИ 500, а овој потфат брзо и успешно го изведува стручни екипи на фирмата Жикол од Струмица и на комуналното јавно предпријатие Водовод од Кочани. Инаку тоа беше причина за вчера прекин на водоснабдувањето да имаат граѓаните во трајање од 8 часа. Прекинот на вода во водоснабдителниот систем на Кочани предизвика и дефект од поголеми размери на водоводната мрежа на улицата Стамен Манов во Ромското Мало. Екипи на водовод работат на отстранување на дефектот. Па ова е втор ден како сме без вода, поради дефектот на цевката. А надаваме се дека денеска ќе завршат и ќе може да ни пуштат и водата. Најпред кај мене под продавницата почна да тече од зидо, од бетонскиот подпорен зид и морахме да пријавам. Јас го лично пријавив дефектот. Беше главната цевка пукната, за да не направи штета. Ради тоа се пријави водата да се поправи дефектот. Како се снабдувате со вода вчера, денес? Од подалечките мала, малку подалечко, али снабдуваме се. Денеска би требало да биде санирана цевката и мислам дека ќе до час ќе има вода. Според најавите на одговорните од комуналното јавно предпријатие Водовод, се очекува дефектот да биде отстранет во доцните попладневни часови, со што над 1000 жители од оваа и населбите Усова, Чешме и Трајаново Трло ќе добијат вода за пиење во своите